Имам доста сини да И имаме Зенегер правослукалката, која што на акција.com.мк ја добивате за 1100, ќе кажа. Будал! Добро дојдовте во уште едно видео на акција.com.мк. Презентираме, тестираме. Денес ја имаме Зенегер правосмукалката која што на акција.com.мк ја добивате за 1690 денари. Но пред тоа, рубриката Дали знаевте дека? Дали знаевте дека секоја домакинка во недела смука и тоа додека останатите членови на семејството спијат? Дали знаевте дека кога ќе вклучите правосмукалката, та бучи? Дали знаевте дека правосмукалката е уред кој што се користи за чистење и тоа најчесто за чистење на подот? Како што можете да забележите, се состои од три дела. Ова е главниот дел, кој што можете да користите слободно како прашна правосмукалка. Дополнително го додавате и предниот дел, чергички, двосет, тросет, фотеља, исклучително практично. Како што можете да забележите, овде има едно копче, притискате копчето, два-три обида, да го погодите дупчето. Исклучително лесно. Исто така нешто што заборавив да напоменам околу оваа правосмукалка, тоа е овој филтер, кој што лесно се пере, вклучително и овој филтер, исто така, машина за перење, слободно, лесно се чисти, тоа е тоа, спремни за работа. Како што забележавте, шекерот исклучително лесно го всмука од чергичката. Што значи? Одлично. За крај се надевам дека убаво ги всмукавте сите информации кои што ви ги презентирав. А доколку го поминавте денот во всмукување на подовите, исправете се, рабовите на плафонот 15-тина минути. РБД ќе ви биде вечно благодарен. Достави да всмукаш!